Во гласачот во место 2011 све е регуларно, досега до 17 часот излезеносте 377 или 52,8%. Имаше мал технички проблем, да ни го објасните инструментот. Техничкиот проблем беше негде тука околу 8:30 часот, имаше проблем со УВ лампата што не функционираше, одма се интервенира, после 10 минути продолжи опет гласањето во тек како што треба. Така, сега на неја да ми дозволено тука во канцеларија да снимаш, што е причината каде... Еј, причината за тоа што се жалиле гласачите, стварно цел ден им смета. Ајде да видиме реални, беше превише густо тука и не може гласачите да влегат слободно во просторијата за гласање. Затоа ве молиме да седите надвор овде, барем до 19 часа, кога ќе биде последната изјава. Други технички проблеми нема некој? Други технички проблеми ни од избирателите одбор, ни од овластените представници нема. Што е со оние притисоци што се спомнува во медиумите изминатите два дена, дека се вршил притисок во власта? Према камерите, према камерите. Па видите, јас сум бил во канцеларијата на ОИК ТРЦ и не сум слушал... Немаше ли се? Не, до нас не дохвате такви... Такви и говорови. Со полициско обезбедување засилено, што е како го коментирате? Тоа е проблем на полицијата, на државата, како го осигурава редот и мирот. И ние не се можеме да се мешаме од туѓи ингеренции. Алам.